затвор што невин отиде во затвор. Злато Стојановски беше човек што отиде во затвор невин, затоа што ги злоупотребија лични податоци, односно неговата лична карта, и препродавале земјишта во разни делови во Сопиште, во Визбегово. И практично се појавија четворица Злате Стојановски. Сакам да кажам дека обичен човек, пензионер кој што на мравка не згазил, 10 дена беше во Шутка. И сега, ако ја слушнете само неговата приказна, низ солзи раскажана, и ако не отидете подлабоко, нема да дознаете зошто тоа му се случило. Ама ние стигнавме до тоа дека таму е инволвиран полицаец кој на оригинални образци изработувал лична карта со негови матични броеви, со друга слика. Откривме дека се инволвирани бивши телохранители на премиери, откривме дека е подземјето инволвирано и слично. Значи, стигнавме до една многу голема приказна. Е, за жал, државата не му се одолжи на Злате. Тој претрпе психичка траума и слично. Меѓутоа, ете, за обичниот човек во оваа држава така е и многу луѓе, кога ќе одат кај адвокати или во институција, ако не им се решава проблемот, велат: „Еј, па одете на КОД, ако излезете на телевизија, може и да се реши.“